Белгиски компании се заинтересирани да инвестираат во Македонија. Можностите за инвестирање во нашата земја вчера беа представени пред стотина белгиски компании на Бизнис форум во Белгија од страна на македонска делегација предводена од вицепремиерот Зоран Ставрески. Бизнисмените од Белгија искажале голем интерес и се очекува во следниов период да ја посетат Македонија. Ниското даночно оптоварување, добрите административни услови, квалитетната работна сила и добрата логистика и инфраструктура се причините поради кои белгиските компании покажале интерес за инвестирање. Се работи за еден богат регион, еден од регионите со најуспешни компании во Белгија и од тој аспект има интерес за условите што ги нуди Македонија, меѓу кои секако ниското даночно оптоварување, добрите административни и други услови, ослободувањето од даноците во делот на зоните, квалитетната работна сила и добрата логистика и инфраструктура што ја нуди нашата земја, како и можностите што ги даваме како земја во која што континуирано се спроведуваат реформи за подобрување на бизнис климата. Присуството на Ван Хол како една значајна фирма од Белгија во Република Македонија помага во тој контекст, бидејќи компаниите гледаат дека има успешна инвестиција која што веројатно ќе привлече и нови инвестиции, така да очекувам во следните два-три месеци да имаме неколку посети врз база на она што досега го разговаравме со бизнисмените и нивниот интерес и дел од тие посети да резултираат со нови инвестиции и отварање на нови работни места. Според сопственикот на Ван Хул, владиниот пристап кон бизнисот и брзото решавање на проблемите се клучни фактори, поради кои сѐ поголем број странски компании се одлучуваат да инвестираат во Македонија. We like, of course, the government approach of Ни се допаѓа владиниот пристап кон бизнисот. Имаме директен пристап со надлежните и кога постои проблем, тој веднаш се решава. Секако, бизнис климата е многу позитивна. Работиме под полн капацитет. Пред два дена стартувавме со нова инвестициска програма, па планираме и понатаму да вложуваме во Македонија. Во меѓувреме, убедивме и други белгиски инвеститори да дојдат во Македонија, а некои од нив веќе одлучија и да инвестираат. Добро е што имаме ист менталитет. Белгија е меѓу 10-те најголеми трговски партнери на нашата земја.